Дневник во 20 часот, добро вечер, следуваат настаните кои што го одбележаа петтиот септемвриски ден. Доградба на детска градинка во Виница, ново рекреативно игралиште во Пробиштип, нов асфалт на улицата и во Лола Рибар во Штип. Почне гроздоберот на винските сорти, лозарите задоволни од квалитетот и од приносите. Откупните цени се на ниво на минатата година. Овогодинешниот рот на грозието во Македонија тежи 180 милиони килограми. Општина Делчево и Националната установа Никола Јонков Вапцаров со богата програма и годинава ќе го одбележат 7 септември, денот на ослободувањето на градот и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Започуваме со градежните зафати на истокот. Детската градинка Гоце Делчев во Виница се проширува со доградба на дополнителни 160 метри квадратни. Со проширувањето, градинката ќе може да прими нови 50 деца од предучилишна возраст. Виничката градинка има три клона во Истибање, Блатец и Трсино. Се проширува детската градинка Гоце Делчев во Виница за уште нови 160 метри квадратни, од кои 130 ќе бидат наменети за нови три занимални, а 30 метри квадратни за простор за складирање пелети. Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денеска ја посети градинката, која што во моментов згрижува 340 деца, а до крајот на овој месец се очекува да згрижи нови 50 деца. Станува збор за заедничка инвестиција на Министерството за труд и социјална политика и на Општина Виница. Општина Виница го превзе делот со изградба на објектот, доека пак Министерството го превзема делот со опремување на новоизградениот објект. Во изминативе неколку години Министерството за труд и социјална политика и Општина Виница изградија и опремија уште три клона на градинката во населените места Истибања, Блатец и Трсино, со целосно задоволување на потребите за згрижување на деца од предучилишна возраст. Од 220 во 2009-та, ова бројка денес изнесува преку 400 деца кои што ги згрижуваме во нашите градинки. Години наназад постојано вложуваме во подобрување на условите за згрижување на децата во детските градинки, меѓутоа и во зголемување на капацитетите во нашите градинки. Ова е пето поред зголемување на капацитетот покрај изградбата на детските градинки, руралните детски градинки во Истибање и во Трсино. Новите три занимални на детската градинка, за кои Министерството обезбедува средства во износ од 1.200.000 денари, се очекува целосно да бидат завршени и опремени до крајот на овој месец. Во тек е изградба на ново рекреативно детско игралиште во една од најголемите населби во општина Пробиштип Карпош. Новото детско игралиште и катче ќе биде комплетно уредено со повеќе реквизити, а изградбата е на иницијатива на локалната самоуправа. Ново детско игралиште ќе добијат најмладите жители во една од најголемите населби во Пробиштип Карпош, која се наоѓа во централното градско подрачје, со цел децата да имаат свое безбедно катче за играње и рекреација, која ќе биде комплетно уредено со повеќе реквизити. Сега се наоѓаме на локација каде што треба да биде изградено ново катче за најмладите категории од нашите граѓани, односно еден простор каде што ќе има поставено неколку реквизити за најмладите детски лулашки, исто така клупи за одмарање на повозрасните лица, изградба на пешачки патеки од околу 250 метри квадратни, како изградба на повеќе потпорни ѕидови, со што ќе биде разубавен овој дел од веќе постоечкото игралиште во населбата Карпош. Изградбата на новото рекреативно игралиште е на иницијатива на локалната самуправа во најголемата населба во Пробиштип, каде што разобувувањето на овој дел од градот е веќе започнато. И следниот прилог е за инфраструктурните зафати. Се асфалтира една од најфреквентните улици во Штип, улицата Иво Лола Рибар во централното градско подрачје. Градежната офанзива што ја започна Општина Штип за асфалтирање на улиците продолжува и понатаму. Интензивно се работи на уредување и асфалтирање на повеќе улици во градот и руралните средини, а денес се асфалтира и една од фреквентните улици во централното градско подрачје. Денес се асфалтира улицата Иво Лола Рибар. Ова улица е некаде со квадратура од 2000 метри квадратни, инвестиција околу 580.000 денари.
По завршувањето на оваа улица, верувам дека во денешниот ден таа ќе биде завршена. Продолжуваме на другите улици, Асном и Сремски фронт, каде што оваа компанија го има добиено тендерот. Најголем дел од асфалтираните улици во градот и Штипските села се на предлог на граѓаните, кои се задоволни од асфалтирањето и градежната офанзива на која сведоци сме сите. Восхитена сум што улицата се санира. Ние имаме тука многу голем проблем со улицата. И највече не може човек да се размине, а не човек не може да помине, а не коли да се разминуват. Гордеам се и на кеф сум што улицата се реновира. Добро е асфалт да има после толку години и ова улица да биде како што треба. Преку владиниот проект Македонија вработува за два месеци реализирани 911 нови вработувања на ниво на државата. Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов во посета на компанијата за производство на текстил Муда Стар од Виница, која што преку овој проект има вработено 40 лица, а се очекува да вработи уште 10. Проектот Македонија вработува два, кој што започна да се реализира од јуни оваа година, веќе ги дава очекуваните резултати. Мерките што ги нуди проектот се општо прифатливи од страна на поголем број компании, кои изразуваат подготвеност да се вклучат во истиот. Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов во посета на компанијата за производство на текстил Мода Стар во Виница, каде што преку владиниот проект има вработено вкупно 40 лица. Позитивно е да се истакне што околу 40 лица се вработени преку проектот Македонија вработува. Проект кој што и на собственикот на оваа компанија, меѓуто и на огромен број на компании во Република Македонија во изминатиот период им помогна да заштедат финансиски средства за отворање на нови работни места, ги потикна да го прошират својот бизнес и да отворат нови работни места во Република Македонија. За два месеци и десетина дена резултираше со нови 911 ново отворени работни места, од кои што десетина се во Општина Виница, во вкупно 740 компании. Од нив 500 вработени се млади до 35 години, 180 лица се стари над 58 години, додека 175 лица се на возраст од 35 до 55 години, и кои повеќе од 10 години чекаат вработување, додава Спасов. Заштедата на компаниите со новите вработувања е голема и изнесува околу 1500 евра за едно лице. Со оваа мерка се намалува невработеноста во државата, што е еден од условите за успешна реализација на проектот. Во Општина Виница преку проектот Македонија вработува 2 се вработени 11 лица, а се најавуваат нови вработувања во уште неколку компании. Спасов ги истакна и резултатите што ги дал проектот Македонија вработува 1 во државата, а тоа се отворени 18.900 нови работни места во државата, од кои 180 се само во Виница. Како млада фирма, за мене, како собственик, тие бенефиции се доста големи заради големата конкуренција во текстилната индустрија, за да можеме да бидеме по-конкурентни и да можеме да ги зголемиме личните доходи на нашите вработени. Собственикот на компанијата Петков додава дека со првата мерка се реализирани 40 нови вработувања, а наскоро во Мода Стар се очекува уште 10 нови вработувања со мерката Македонија вработува 2. Министерството за образование и наука ќе додели 20 целосни стипендии за изучување старотурски јазик. Крајниот рок за аплицирање за целосно стипендирање на дипломски и додипломски студии е до 30 септември. Министерот за образование и наука Спиро Ристовски посочи дека ова е трета година како се објавува ваков конкурс, а е со цел стимулирање и да создаде кадар кој е од исклучителна важност за државата заради превод и толкување, анализа и обработка на стари документи. 30 септември е крајниот рок за аплицирање на конкурсот на Министерството за образование и наука за доделување на 20 целосни стипендии на македонски државјани кои ќе одлучат да се запишат на додипломски или постдипломски студии за изучување на старотурскиот јазик на некој од светските универзитети на кои има катедри за отомански студии во академската 2016-2017 година. Се работи за конкурс кој го објавуваме веќе трета година порета, чија што цел е да стимулира и создаде кадар кој е исклучителна важност за државата
Заради превод, толкување, анализа и обработка на голем број стари документи, ретки ракописи и материјали кои ги има во македонските, но и странските достапни архиви во библиотеките, како и во имотните книги, се запишани на старотурски или отомански јазик. Во таа насока, да повториме за сите оние кои ќе аплицираат и ќе ги исполнат условите, согласно конкурсот им се обезбедува целосна стипендија, односно покривање на трошоците за студирање и, што е најважно, веднаш по дипломирањето, имаат загарантирано вработување во некоја од институциите каде што може да бидат ангажирани со познавање на старотурски јазик, како што се Државниот архив, Институтот за национална историја, Македонската академија на науки и уметности и слични институции. Би сакал да информирам дека преку досега објавените конкурси доделени се 9 стипендии, 4 за додипломски и 5 за постдипломски студии, од кои наши студенти студираат на катедрите во Софија, Република Бугарија, во Сараево, а оваа година очекуваме и на Истанбулскиот универзитет. Во Штипскиот регион во полнек е бербата и откупот на грозјето. Годинава задоволни се и лозарите и откупувачите. Грозјето роди повеќе од лани и е со добар квалитет, а се берат над 1000 килограми од декар. Во Штипско во полнек е бербата на грозјето од годинашнава реколта. Задоволни од родот и квалитетот на грозјето се и лозарите и откупувачите. Во просек се берат по 1300 килограми од декар. Денеска почнеме со грозјето, берба. Така да сега, моментално на ова парцела мерло береме. Ова година е многу квалитетно грозјето, мерло. Шекерна единица има 22,5. Тука ова вранец, исто квалитетот е многу добар, 23 малигана. Тоа јутре ќе почнеме да го береме. Денеска, значи, рековме мерлото. Од хектар имаме 13 тона. Така да реков, ова година е многу квалитетно грозјето. Откупните цени се на ланското ниво, односно 11 со 13 денари во зависност од сортата на грозјето. Цените оваа година се како што беше договорено со владата, 11 со 13 денари. Квалитетот е подобар од лани. Очекуваме да откупиме некаде околу 10 милиона килограма, од кои 2 во Штип и 8 во винаријата во Лозово. Во Штипскиот регион и годинава откупот ќе го вршат три винари – Езимит вино, Имако вино и винарија Аневски. До крајот на откупната сезона се очекува да бидат складирани и преработени над 30 милиони килограми грозје. Политика во дневникот на Канал Плюс. Штипските социјалдемократи на пресконференција го кажаа својот став околу казнената политика на управата за јавни приходи. Ваквата актуелна казнена политика негативно се одразува врз нормалното работење на фирмите, заради што најавуваат либерализација на казните после изборите во декември. Новата, одговорна влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе воведе опомена предказна, а казните ќе ги намали на половина. При првично констатирање на прекршок ќе се изрекуваат само писмени опомени, а преполовената казна ќе се изрекува само во случај на повторување на одредено прекршување на прописите. Нема да дозволиме службите за инспекција да ја злоупотребуваат својата положба или да заплашуваат со казни. Казните никогаш нема да се користат како мерка за полнење на буџетот или политички пресметки. Завршија времењата од болната транзиција, кога доночните повластици важа исклучиво за функционери, членови и директори на СДСМ. Подоаѓањето на ВМРО-ДПМНЕ на власт, ставене ред во доночната политика, одговараат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. За разлика од времето на СДСМ, кое е познато по даночниот и економски хаос, подоаѓањето на ВМРО-ДПМНЕ ставене ред во даночната политика. Вратена е дисциплината и обврската на фирмите да плаќаат данок. Казните постојат токму со цел да се овозможи редовно плаќање на обврските кон државата и истите важат за сите субјекти. Има ли потреба да подсетиме дека редовното плаќање на данок е еден од основните столбови на кои почива секоја држава?
Инспекторите од УЈП имаат законска обврска да ги посетуваат фирмите и да ги проверуваат истите, дали функционираат согласно законите, вклучително и дали ги подмируваат даночните обврски. Тоа е нивна работа и тие се постојано на терен. За разлика од времето на СДСМ, кога службите биле почесто во фотелите и канцелариите наместо во контроли. Општина Делчево и Националната установа Никола Јонко Вапцаров со богата програма и годинава ќе го одбележат 7 септември, денот на ослободувањето на градот, и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Прославата започнува со изложба на најдобро изработено македонско знаме, а завршува со концерт на гудачкото трио Пицикато. Со изложба на најдобро изработено македонско знаме, насловена македонската историја, столб на македонската државност и самостојност, Општина Делчево и Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров од денес го започнуваат одбележувањето на 7 септември, ослободувањето на Делчево, и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. На 7 септември, на прославата на денот на градот, традиционално ќе се положи свежо цвеќе пред споменикот на Гоце Делчев, а Советот на Општина Делчево ќе одржи свечена седница, на која ќе бидат прикажани реализираните проекти во оваа година, а ќе се доделат и благодарници на граѓани кои што придонеле за развојот на Општината. Исто така, на 7 септември премиерно ќе биде изведена и драмата «Ништо без трифолио» од драмскиот сектор при Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров. Со прославата започнуваме веќе на 5-ти, со изложба на најдобро изработено македонско знаме, под наслов македонската историја, столб на македонската државна самостојност. Изложбата ќе биде отворена веќе на 5-ти од 17 часот и ќе трае веќе на 6-ти, 7-ми и 8-ми. Програмата ќе продолжиме веќе на 7-ми со полагање на свежо цвеќе пред споменикот на Гоце Делчев во 10 часот, тоа е на 7-ми. Септември, потоа во 10:30 свечена седница на Советот на Општина Делчево и во 20 часот премиерно ќе биде изведена представата «Ништо без трифолио» во изведба на драмското студио при Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров. На 8 септември, на денот на независноста на Република Македонија, во организација на Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров, свој концерт ќе одржи гудачкото трио Пицикато во 19 часот и 30 минути во спомен домот Асно. СВР Штип поднесе кривична пријава против 36-годишна извршителка од Скопје со иницијали ЕП поради сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. На 31.2015 година пријавената во својство на извршител постапила спротивно на законот за извршување. Во извршна постапка присилно наплатените парични средства по основ на главен долг и камата од МВР на Република Македонија врз основа на правосилна и извршна пресуда на основен суд Тип, наместо да ги исплати на трансакционите сметки на доверителот СИ од Скопје, врз основа на адвокатско полномошно ги исплатила на трансакционата сметка на НН адвокатот Штип, со што на истиот му возможила да се стекне со противправна имотна корист во износ од 42.164 динари. Адвокатот НН се товари за други кривични дела, но се уште е во бегство и е недостапен на органите на прогонот. Стотици луѓе денес се евакуирани од три вили на источниот брег на Шпанија, откако голем пожар ги зафати туристичките подрачја во близина на Валенсија и Бенидорм. Воените единици за воредни ситуации испратија дополнителни 40 пожарникари за да го изгаснат огнот, што синоќа почна да се шири со голема брзина низ одморалиштето Коста Бланка. Полицијата ги истражува причините за пожарот, за кој тврди дека се сомнителни. Во пожарот изгореа најмалку 20 куќи, а стотици жители и туристи се евакуирани. Делови од Австрија синоќа беа погодени од силно невреме, а најтешка е ситуацијата во местото Африц, каде е прогласена воредна состојба, јавува Танјук. Еден одрон го разорил местото краја на територијата на општината Африц. Жителите од ова место морале да бидат евакуирани, а дел од нив биле пренесувани со хеликоптер. Исто така има прекини во водоснабдувањето во општината. Градоначалникот на Африц, Максимилијан Линдер, прогласи воредна состојба откако реката Троник се изля од коритото. Силните врнежи од дожд предизвикаа и одрон што го покри целото место. Најмалку 44 луѓе загинаа во серија бомбардирања во Сирија, претежно во области кои се под контрола на сириската влада.
Државните медиуми во Сирија јавуваат дека 35 луѓе се убиени во два поврзани напади на мостот Арзуна кој се наоѓа на влезот на градот Тартус. Државната телевизија соопшти дека првата експлозија е предизвикана од автомобил бомба, а кога дошле спасувачките екипи, бомбаш самоубиец детонирал експлозив. Уште тројца луѓе загинаа кога автомобил бомба експлодираше во градот Хомс, а уште еден човек загинал во експлозија во градот Сабура. Во бомбашки напад во градот Хасаки, кој е под контрола на курдските сили, се убиени уште 5 луѓе. Со одигрување пријателски надпревари и разработување на тактикат, екипите од Истокот се подготвуваат за стартот на третолигашката фудбалска конкуренција. Нова сезона која ќе биде отворена на 8 септември, а се чини најинтересниот надпревар во првото коло ќе се игра во Делчево, каде домашниот тим на Врегалница ќе се сретне со тимот на Беласица. Делчевскиот тим е со големи очекувања во новата сезона бидејќи се заседи со 7 нови фудбалери: Јовица Трајчев и Иван Варадиновски од фудбалскиот клуб Плачковица, Тони Мирчевски од фудбалскиот клуб Скопје, Даниел Боневски од Работнички, Андреј Јордев од Силекс, Љупче Мицов од ФК Бави, како и Мите Цонев исто така од фудбалскиот клуб Плачковица. Во екипата се враќа и повратникот Мартин Гоцевски, а во тимот останува и Дуле Андонов. Очекувањата на стручниот штаб на тимот се атакување на првите три места кои водат во втората лига Исток. Со цел за што подобра подготовка на фудбалерите од Делчево, вчера се играше пријателски натпревар помеѓу двете екипи на Брегалница Делчево. Натпревар чиј резултат беше во втор план, а беше одлична прилика да се поканат сите симпатизери, подражувачи и навивачи во четврток да го исполнат градскиот стадион во Делчево и да проследат возбудлив натпревар со тимот на Беласица од Струмица. Ова беа сите содржини подготвени за централниот дневник на Канал Плус телевизија. Довидување до 23 часот.